Сега се селиме во една општина во која граѓаните се презадоволни од локалната самоуправа. Во Македонија? Никако не е веста за Македонија. Се работи за некоја општина во Австрија. Немаме време за вести од Австрија, ние продолжуваме со референдумот. Гласачките кутии низ целата држава се отворија во 7 часот и 30 минути. Вредните примораници од државната администрација уште еднаш беа благодарни што се на работа во недела. Гласачките кутии низ целата држава се отворија во 7 часот и 30 минути. Вредните примораници од државната администрација уште еднаш беа благодарни што се на работа во недела. Во 9 часот мали нарушувања на гласачкото место Брвеница заради недозволено агитирање и делење флаери. По расчистување на случајот, полицијата објави дека флаерите биле за техно забава на Мавро, што поминала летоска. Во 10:30 часот, излезноста во општина Сарај беше 104% и се оствари очекувањата до крајот на денот бројката да достигне паранормални вредности. Околу Пладне, на избирачко место во Делчево, се роди здраво машко теле, тоест вол. Во 13 часот, солзи во Битолско, при промена на смените во избирачките комисии во Долно Српци Битолско, мајка и ќерка се смирија по 12 годишна караница. Во 14 часот, на избирачко место во Центар, на краткост нема струја. Комшијата што краде струја од училиштето каде што е гласањето, заваруваше со машина без осигурач. Нема повредени. Во 17:30 на избирачко место во Велес, член на комисијата го виде ликот на Свети Павле на едно од ливчињата. Гласачкото место сега е светилиште. Околу 18 часот комисијата на избирачко место во Кратово ги затворила гласачките кутии, затоа што мислеле дека саатот се менува денеска.